Neka ni je čistita, slobodna, suverena, samostojna Makedonija. Совје зборови на 8 септември 1991 година. Тогашниот председател Киро Глигоров им ја честиташе на граѓаните независноста на Македонија. Децата родени таа ноќ, утре ќе го прослават својот 26-ти роденден. Додека се случуваше прославата на поштодот Македонија, една мајка го раѓаше своето второ дете. Само 3 минути по полноќ на 9 септември 1991 се роди Христијан Проданов, првото бебе во независна Република Македонија. Ние решивме преку неговата лична приказна и пример да ја дознаеме сликата за младите кај нас, да чуеме за нивните проблеми и дилеми, да ни кажат кои се нивните соништа, што е она што им се допаѓа, а што не во Македонија. Само за камерата на телевизија Нова, на ти со првото родено бебе, таа 91-ва. Христијан Проданов е врсник со Република Македонија. Ајде за почеток, знам дека често си ја раскажувал приказната, што ја раскажала мама, веројатно и тато, како тоа Македонија независност, а кога Христијан дошол нови свет. Така, значи ја прераскажувам сега, ова се зборови на мајка ми. 9.5, 10, не знам точно кога бил изгласан референдумот, се славело тука баш на овој плоштад. И мајка ми кажува, секоја година кога даваат на телевизија, еве Христијан сега. Да, сега ти тука се раѓаш во овој момент, тоа било во 12:03 минути, значи првиот ден од кога Македонија станала независна, да, првиот ден на независност, и што ме прави мене првото родено дете во Македонија. И машко. И машко, машко. И какво е чувството да се биде врсник на својата земја? Супер, можам да кажам дека е неописливо да се биде врсник баш токму со Македонија. Позната од сега скоро со спортов, позната од пред многу години со преку историја, преку култура и така натаму. Кога сме кај тоа позната по ова и по она, веројатно беше позната и по хип-хоп преку теба, заради тоа што нели учествувавте веројатно и надвор, па се представувале во многу добри светла. Како тргна приказната, ајде сега со хип-хоп, па преку твојата приказна ќе ја раскажаме некако и приказната за она што е сонот на младите денес. Па, значи мојата приказна почна да, хип-хоп приказна почна пред да речам 10 години можеби. Да, 10, може и повеќе се од 10 години. Почна чисто од љубопитност, како е тоа да се игра, како е тоа да се биде во екипа што танцува, пошто сите сме ги гледале оние екипи што танцуваат на телевизија и по спотови, по реклами, филмови, и чиста љубопитност. Од љубопитност прерасна во да речам љубов кон танцот, кон хип-хопот, и така дојдовме до ниво кај што шетавме ни светот, ја представувавме Македонија, освојувавме први места, златни медали, златни пехари, парични награди дури некогаш. Тоа е она највозбудливо во хип-хоп? Највозбудливото е... Делот кога се подготвуваш или делот кога треба да се представиш на сцена? Значи, можам да кажам според мене дека е делот кога излагаш на сцена и кога треба да го представиш оно што си го вежбал 4 месеци или повеќе пред непознати луѓе. Пред луѓе кои не те виделе ниеднаш во животот, имаш буквално 2 минути или 3 да се представиш ти каков си, што си научил и колку си способен да го правиш тоа. Откако ќе заврши тоа, аплаузот е она што не се објасни. Формација или самостојна? Како? Формација и група. Значи формација се повеќе луѓе, до 20, група е до 7-8 луѓе. Самостојно не сум играл, не сум така. Зошто? Не сум се осекал доволно слободен да играм самостојно. Супер. Каде си сте била со хип-хоп? Каде сме биле? Сме биле Хрватска, Бугарија, Србија, Црна Гора, Словачка, бевме, сеќавам таму, освоивме прво место и парична награда. Требаше да одиме во Италија, не се одржа тоа и така. И кога ќе кажат Република Македонија, веројатно таму нема проблем со името на земјата или има? Не, јас споменав Грција, бевме во Грција. Грција нема, не постои Република Македонија. Не постои ни Македонија, во сите други, да. Република Македонија или само Македонија, значи го нема на фиром или... Знаат ли луѓето од каде доаѓате? Знаат, да, сите. Знаат за Република Македонија. Што им кажува Христијан, што им кажуваат луѓето од други? Прво, знаат дека е над Грција. Да, тоа одма го кажуваат, е над Грција, да, над Грција.
после знаат за Александар Македонски, знаат за Филип II, знаат за нашиот стадион, знаат за Калето, знаат за Чаршијата, знаат за Охрид, за Битола, за Скопје. Да, знаат вајаги, да. А што им вели Христијан на сите луѓе кои што доаѓаат како туристи, може би овде ќе те сретнат, па ќе те прашаат каде тоа треба да одиме, што да посетиме, или не знам какви се македонците. Што им велиш? За посетување ми ја препорачувам Чаршијата, заради тоа што духот уште живее во незе. А какви се македонците, можам да кажам дека се многу топол народ, многу дружелюбив. Како представник на Македонија се сега. Како представник, заради тоа што нели врсник и прво дете и морам да ја изводам некако ако ништо друго. Бев неодамна во Германија и таму се соочив со луѓе кои се ладни, кои не сакаат да се дружат, кои не ти прават муабет на улица, било што и да ги прашаш. А тука јас не сум сретнал човек што нема да застане доколку го запрашаш нешто, така колку е часот, каде се наоѓа тоа и тоа и така. Си носел некој свој пријатели некада? Сум носел, да. Сум шетал, ама почесто биле тоа пријатели од соседните земји. Кои што веќе знаат каде сакаат додат и многу ретко, мислам, два или три пати имам шетано со луѓе од Јапонија, луѓе од Германија и така. Значи, сум ја покажал Македонија и Скопје најдобро што знам. Колку врсникот на Македонија, првото дете во оваа независна наша татковина, знае за Република Македонија? Кои се мислата кои што ги прошетал Христијан? Не знам, мислам дека знам доволно. Добро. Имам прошетано на периферијата на Македонија, скоро во сите градови имам отидено. Во внатрешноста можам да ги звам Штип, Прилеп, ако се смета за внатрешност, Кичево исто така. Надворешноста, не знам, Охрид, Битола, Ресен, Гевгелија, Струмица. Што е она што не им се допаѓа на младите? Па велиш ти поделани са твоите пријатели, кога заминуваат или пред да заминат од Македонија. Нема доволно забава, велиш во Македонија, вела тие? Па да, дел од нив вика дека нема доволно забава, дека е монотоно, дека се истото, истата шема се тера, дека нема нови места, дека нема нова идеја за местата што се отвараат, туку се е повторено и ново отворено, ново име само сменето. Не знам, може би не е само забава, може би се условите што ги бараат тука, може би е вниманието, да речем, што не, ако не го добиваат, може би е... Чие внимание, Христијан? Па, не знам. Од околината, од другите пријатели, од познаниците, од непознатите и така. А работа, можности, тоа е нешто исто така? Исто, можностите тоа се. Значи, често пати сум се сретнал со луѓе. А сте полемизирала вака како пријатели, како другари, па баш однака да исполемизираме на тема да, зошто да си одиш, зошто не се обидеш овде? Дефинитивно сме. Добро, и? Значи, јас сум одел со идејата дека... Дека треба да ги натерам да останат. Дека треба да ги натерам да останат, дефинитивно, заради тоа што јас не планирам да си заминам, за да останат со мене. А второ, не знам, ако тука некој, да речеме, зема 600 евра плата, а во Америка зима 2500, добро, стандардот би не изедначил. Да, да. Значи, работите што, не знам, да излеземе тука во ресторан или во кафе, бар, да излеземе, пивото е добро за наш стандард. Таму пивото е исто добро за нивни стандард. Значи, од таа гледна точка сме еднакви. И затоа јас не гледам од материјална гледна точка, не гледам подобро дали е таму или полошо дали е тука. Знаеш што ми рекоа луѓето кои што им кажав дека работиш во Сигус, вика, е, па нему му е супер, она, нели, со компјутери, програмери, така натаму, тие се добро платени, веројатно истата, може би со некоја друга бројка напред, но во однос на тоа што може се да се купи овде и таму со тие пари, ке дојде дека е подобро овде. Дефинитивно ке дојде дека е подобро овде. Мислам, имаш се околу тебе, родители, роднини, пријатели, еден купувај и девојки има низ Македонија, што не знам зошто човек би си отишел.
Добро. А како живе, како живеат врсниците на Македонија или кои се работите што ги разговарате, што ги зборувате? Знаеш она девизата дека нели младите сега па ништо не прават, само се на мобилни, па социјални мрежи, па Facebook, па не знам, Instagram и така натаму. Има ли нешто друго муавет или само сме сите робови? Нормално е модерно време, технологијата превзема си, има свој замав. Нормално да се седи на телефон, да се гребе, што би рекол мој другар. Да се гребе на Инстаграм и на Фейсбук, да се стиска, да се ставаат срциња, да. Ама мислам дека ние, постарите генерации, значи не зборам за овие помладите, што нив ги зафати од мала возраст ова технолошка, така. Мислам дека имаме и ги имаме и оние постарите вредности, како седење на клупа во парк, седиме дефинитивно. И денеска. Што е муабетот? За било што. За било што. За работа, за филмови што сме гледале, кога ќе играме фудбал, кога ќе играме кошарка, онаа убавата или оние убавите. И така, за ситуацијата некогаш се збори. Збори за политика? Никогаш. Никогаш не. Тоа е тема која што не се дискутира. Тоа е тема која што не се дискутира додека сме во друштво. Значи, секој може да ја дискутира надвор од друштвото, додека сме во друштво, никогаш не се збори за политика. Джамлија, Плочка, не знам, посетите ме нешто друго. Сакате ли граница, добро, граница, брканица, добро, жмурка, да. Игравка? Тие работи сега не, сега не, значи сега не ги играме. Да, од таа причина, инаку, зошто да не играме. А порано да, значи можам да кажам дека дури пред 7-8 години дека сме ги играле тие игри. Малски живот? Има се уште. Некако порано има се уште. Значи не можам да кажам дека нема воопшто. Има, но е во толку мала мера што дури почнува да се губи и исчезнува. Да, во која населба си ти? Во Кисела вода. Таму има малски живот? Имаш другари уште од... Има, да, има. Имам од повеќе населби, али Кисела вода е Кисела вода и тамо се собираме најчесто пошто од тука се. Каде беше вашето мало, ај објасни ми никако да ги лоцираме луѓето, каде, кој дел? Епа вака сега, јас сум кај општината. Така. Едниот од другарите живее веднаш до мене. Добро. А другите се шампионче, расадник. Добро, значи во тој. Да, на кај центар има некој, е така. Мали, како помали, каде беше, каде си играше? Во Киселово не сме се собирале како мали, заради тоа што како мал сум живеел во Чаир. Во Чаир има, дефинитивно. Пред згради еден куп, паркови еден куп, игралиште спроти зграда преку улица. Има, сме се собирале секојаш пред зграда. Некај Чаир има нешто што викаат албанци, македонци, па има нешто што, не знам, едните на едната страна, другите на другата, го имаше тоа тогаш? Има тогаш, не. Не. Немало. Јас кога се сеќавам немало. Да, мојот најдобар пријател беше албанец. Се уште имам пријатели албанци што ги почитувам повеќе од некои македонци, што можам да кажам. И така, али сега е смената работа. Финки, колку финки ти донеса можност или колку програмирањето како такво ти донеса можност да најдеш работа која што веројатно се исплати и тука и секаде во светот. Дефинитивно ми помогна, да. Го избрав финки од информатичка гледна точка и математичка, дали тоа што... Добар беше? Па, цело семејство ми се, да речем, математичари, сестра ми е професор математика, татко ми е дипломиран инженер машински, мајка ми е сметководител, така што во крвта некако ние. И финки беше единствениот разумен избор за јас да го направам. Дефинитивно ми помогна во изборот на работа и не да најдам работа, туку да полесно да се најдам себе си и да ме примат на работа, значи да ме вработа. Од тамо е само моје, колку јас ќе се најдам на работното место, колку јас ќе придонесам, колку ќе се покажам, е така. Како е, како изгледа на еден врсник на Македонија еден ден? Работен, неработен, избери, кажи ни, кога станувам, работен, не знам. Работен се станува во 7:30, цел ден на работа, до кај 4:30, 5, 5:30, зависи кога како. После дома, ручек, одмор, дали ќе се оди на вежбање во теретана, или ќе се оди на прошетка, точак. Се завршува сигурно со кафе со пријателите, со некоја серија на телевизија или на интернет и така.
Не турска? Не турска, никако, не. Стрикно американска. Добро, и се кажи ми, а кога треба да се оди, не знам, да се патува никаде со пријатели, каде одите? Каде, еве, например, не знам, пикник. Се почитува тоа? Се уште, освен за 1-2 мај? Се почитува, да. Знаеме да издвоиме еден ден од викендот за да го поминеме заедно и, не знам, со Скара. Симболично нешто малце. Обично одиме, моја другар има викендица во Ракотинци, таму одиме. Знаеме до тетово да отидеме, имаме другари од тамо. Кај мене во куќата во Козлешта имам да отидеме да распалиме Скара и така. Вака генерално, што мислиш, зошто, или што е она што не им се допаѓа на младите, да речеме, може би помлади од тебе, помлади од врсникот на својата собствена земја? Што не им се допаѓа? Да, што не им се допаѓа? Не зборуваме само за можност. Што mm-hmm. е она што, не знам, мислиш дека треба да се промени, за да може Македонија, нели, која што убаво изгледа, ако треба да зборуваме како изгледа Христијан или нели, врсникот на својата земја, да е едноставно примамлива за да останеме сите овде. Искрено не сум размислил на ова прашање, заради тоа што мене... Мене ми е добро. Не можам, мислам, би било премногу себично ако кажам дека ми е супер мене, а на другите име не убаво. Мене ми е убаво тука, би останал, јас не би си одел, за другите не можам искрено да зборувам. Не можам ни да помислам што би им сметало, освен оние можности што може би ги имаат, што може би ги имаат надвор од границите на државата. Каде ќе го прославиш утре роденденот? Со најблиските, во домашна атмосфера и после ќе се продолжи кај ќе не носи патот. Оно што не го измува битивме е дека единствено што не ти оди, освен што ти оди со хип-хоп одлично, така, затоа што е тамо танцување, освен што ти оди со програмирање одлично, е дека не ти оди, а би сакал да ти тргне со пеење. Не ми оди. Не ми оди дефинитивно. Од секогаш сум сакал да пеам, значи од мал. Дури имам едно клипче што идеше на македонска радио телевизија додека бев во градинка. И ја пеев сакам кола убава. Да, тоа го има на YouTube. Сестра ми го има поставено и закачено на YouTube. И мислам дека од тогаш ми се има родена таа желба за пеење, ама еве, гласот ми е тој што. А кога сватите дека не та бива? Па од секогаш сум знаел дека не ме бива, али секогаш сум си пеел и ако не ме бива. Некам таро пича, пича води чича, пича води чича. За моја среќа, ќе го поздравам еве сега вака Бени Шакири јавно, сигурно ќе ме гледа, пошто ќе му го пуштам линкот да ме гледа. За среќа се погоди он и... Секогаш, кога и да сум на свирка, дали во Мамас, дали во Маракана, во Хавана, било каде, значи не е важно, секогаш ми дозволува да испеам една песна. Мојата? Имам една омилена песна, Либар, од Чибони. Та ми е при срце, не знам колко е тешка, мене ми се свиѓа, си ја пеам. Еднаш сум добил лош коментар за нејзе, секогаш од луѓето во публика. Па, ај, као не те бива, симни се. Добро, да. Али, и покрај тоа, значи, и покрај тој лош коментар, другите коментари што се, значи, цело време имало аплуз, цело време имало воздички и воодушевување, мислам, меѓу гостите, и не се откажувам. Е, сега, бев на свадба во саботата кај мој добар другар, и тамо ја испеав, да, и смислив и говор дури за нив двајца, за љубовта, за среќата и така. Што им кажа? Можеш да ни кажеш? Што им кажа? Што им кажа? Им кажа да останат заљубени, како што се моментално, заради тоа што во модерно време љубовта се губи. Она држење за рака веќе го нема, да. Многу е ретко да се види помеѓу стари парови тоа. Да останат тука, да градат семејство, да не се откажуваат од тоа, да не се плашат од тоа. Ајде заедно сите! Yeah.
Влюбен си, заљубен си, планираш сега семејство секако овде? Не. Па не, искрено се сметам уште млад за таква обврска. За сериозна обврска со свадба. Можеби ќе се најде нешто, нека девојка така сериозно, но мислам дека се уште рано за свадба, а камоли па за деца. Си предпоставуваш никогаш никаде, ако не беше програмер, ако беше тешко да најдам работа, како велат младите, не работам за 200 евра, така, нели? Најчесто тоа е изговорот, да. Дали ке посакаше можеби и ти, како многумина млади, да напушти земјава или едноставно ке се бореше да најдеш начин како од твоите собствени амбиции да ги преточиш некаде на друго место? За човек кој сака да работи, секогаш има работа. Значи, ти работел во животот и друго нешто? Да, дефинитивно. Значи, сум држал часови по кореографија. Имам работено флешмоб. Мислам дека разговаравме за тоа или не. Флешмоб на плоштад. Флешмоб е спонтан настан на група луѓе, кој одеднаш, од нигде никаде се случува пред многу луѓе, пред публика, кои не очекуваат. Првиот флешмоб, на танцов флешмоб, беше направен тука на плоштадот, под координаторска капа моја и на Весна Ѓурковска КСК. Со 130 учесници на бирит од Майкл Джексон. Кореографија стандардна за таа песна. Странска кореографија, но цел свет игра таа. Идејата беше наша, да се создаде нешто, да се направи што не било до сега видено во Скопје. И какви беа коментарите? Одлични. Значи, се позитивно, сите позитивни коментари, немаше ни еден негативен. Публиката тука што беше затечена, беше воодушевена. Сите беа со телефоните во раце. Нешто друго што си заработил? Не знам, освен со танцот, кој го искористив на некој начин за да можам да заработам. Имам работено во многу ресторани, многу кафичи, како и секој млад човек. Мислам, може не сега млад човек, ама порано. Сега дури мислам дека и се срамат да работат по кафичи и ресторани. Какво е тоа искуство? Одлично, според мене е одлично, заради тоа што се запознаваш со толку многу различни карактери. Стекнуваш многу пријатели, исто така и непријатели во таа работа. Треба да имаш некоја одговорност уште на млади години за тоа што правиш и што ќе биде ако нештото го направиш лошо. И така, мислам дека и тоа ми помогна да се изградам јас како личност, да бидам она што сум денес, комуникативен, отворен према сите, дружелюбив, да не бидам злопамтило. И мислам дека секој треба да го помине тоа еднаш во животот. Значи, таква работа, колку и да ја сметаат за срамна или дека не треба, или дека, не знам, дека не е платена доволно, мислам дека треба секој да го помине тоа за да му се отвори види кон обштеството. Велиш, ми се допаѓа во Македонија, не мислам да напуштам, ама што е оно што не ти се допаѓа? Премногу згради. Значи, инфраструктурата мислам дека е многу лоша, неплански изведено. И ова загадување, ќе го спомнам што го имаме, за кое знаеме, да, се случува многу повеќе од тоа што знаеме. Во изминатата година и пол, ќе речам. Е се заради таа инфраструктура лоша, непланска изведена и заради тоа што нема вентилација ни во Скопје. Така. Можат ли младите да суберат сила, нека се и не само врсници на својата земја, не само први родени во својата земја, нели? Не само 91-ва, туку и години потоа, да направат нешто, не знам, зборувам, еве сега, таква некоја, не знам,
сакам да видат луѓето дека може да постои нешто позитивно. Дали можеме со позитивни примери да покажеме дека е убаво овде, дека не е монотоно, дека ако знаеме да се забавуваме и во Скопје и во Македонија воопшто ќе успееме да се забавуваме. Може дефинитивно, значи младите се движечка сила на светот. Не за џабе го рекам. И личи ли дека Македонија има капацитет, има габарит, има младина која што почнува. Ми се допаѓа сите остари иницијативи на критична маса, на точак, успеа да издисува, да се направат велосипедски патеки на булеварите, што до сега сите го збореа, го сака, го посакува, но никој не се реши да издесува, да притисне за да тоа се случи. Е сега, гледајќи според тоа, сметам дека сме способни како млади и сме способни како заедница да постигнеме нешто доколку би сакале. А сакаме ли? Јас лично да. Верувам и ти, да. Верувам и многу луѓе што ке не гледаат. Ако го замислиш некоја иднина своја собствена, каде би живеел? Би живеел во Кисела вода, би живеел во онаа куќа која што ја спомна, во Козле, би живеел надвор од Скопје, би живеел во некој друг град, каде? Во Скопје дефинитивно би останал. За каде би живеел, планот е да се остане во Кисела вода. Да. Првишно пријателите ми се таму. И нив за неси сала. Ќе пробам. Ќе направам се што е во моја сила. Не знам. Можно е да трените сега да се живее на периферија. Да се живее надвор од градскиот метеж, да се живее надвор од загадувањето, да се живее надвор од музиката, од сите таа бучава што се создава. И затоа не знам. Можно е да... Се зависи од како ќе се одвива мојот живот. Работата, каде ќе бидам, дали ќе бидам на сигурно место, дали ќе бидам на некое понесигурно место. Се зависи од партнерот, нели, жените го имаат последниот збор. Навистина. И така. Добро е да се знае тоа на 26 години. Може мажите го имаат последниот збор, ама тој е секогаш или да, разбирам, или е извини. И така. Значи жената ќе одлучи, а ти само ќе кажеш да. Па добро, или извини. или извини ако остане во Кисела вода. Да. Да. А дали тебе лично ти пречи тој метеж во Скопје, не знам. Не. Не, јас сум навикнат на тој метеж, на таа гужва, на бучава. Не знам, едноставно растењето во Скопје си го прави своето. Те учи на некои работи што нема да ги искусиш надвор од Скопје, на периферија, во село некое да се живее и така. Едноставно начинот на живот е поразличен и по-динамичен. И оно што не те прашав е, а деца во планот? Ова што ќе каже да или ти што ќе кажеш на кај да живеете или извини евентуално ти ќе кажеш за нели од тука на кај да живеете, колку? Не сум размислувал. Многу ми е рано да размислувам. Многу е рано. Ама, а кога е време? На 3 не би одел. А кога е време да се размислува за брак? Нема право време. Јас сметам дека мене ми е рано. И до тогаш нема сериозна врска да не нешто. Може да има сериозна врска, значи се се случува, ништо не се планира, оставам да тече животот како што треба да тече, ако некој има горен како што го напишал, така. Не знам. Едноставно си живеам по моје, си го живеам секој ден како што сакам и тоа е тоа. Да, беше ова убава и несекојдневна слика и приказна на врсникот со Република Македонија. Може би е добро за почеток да ја ископираме девизата на првото дете родено во независна Македонија. Христијан Проданов ни рече, живеам по моје и го живеам секој ден како што сакам. Јас ке го послушам.